Власта контрадикторна. Законот за СЈ, кој го кажуваат како клучен за почеток на преговорите за Европската Унија. За премиерот не е задолжително да го имплементираме веднаш, но би било добро за нас како држава да го донесаме. Додека пак шефот на дипломатијата дециден, законот за СЈ мора да се донесе за да не биде црна дамка кочничар за преговорите. Тие не го стават како услов, гледате правно формално, но не го кажуваат. Дека убаво да го донесеме. Прво и сите знаеме дека добро е за државата да го донесеме. Не мора Европа да ни каже дека нешто мора да донесеме, треба да го донесеме. Димитров пак по-категоричен. Смета дека треба да се заокружи процесот околу СЈ. Утиво спротивно ќе снимале нови кочници од Европската Унија. Основната грижа на скептичните земји е владењето на правото, колку судиите се непристрасни и колку правдата е слепа. Во таа смисла перспективата на скептичните земји е да се има правосуден систем со интегритет, врз кој политичарите нема да може да влијаат. Кога ќе има случај на корупција да има одговорност, кога ќе има злоупотреба на позицијата на власт да има одговорност, кога ќе има лажирање на избори да има одговорност. Очигледно е дека новиот камен на сопнување е законот за СЈ, зашто и власта е свесна. Од тимот на специјалната обвинителка Катица Јанева процесуирале случаи по завршувањето на законскиот рок. Легитимно, опозицијата бара таа да одговара што го прекршила законот, нешто со што власта не се согласува. ВМРО-ДПМН останува на своите барања. Тоа што е сега актуелно е дека Министерството за правда, кое што прифати да разговара по одредени ставови кои што треба да бидат интегрирани во законскиот текст, да ги интегрира за да може да имаме квалитетен, долготраен, вистински закон за јавно-обвинителскиот систем. Наспроти фактичката состојба, Јанева само уверена. Таа не верува дека некој воопшто ќе ја смени. Епилогот не смее да го пречекори летото. Ако како што власта се надева, ЕУ би требало да не удостои со датум за преговори.